Не е лесно сега да дојдеме и после овие многу утакмици што имавме, умори сме. И битно е да повреди да нема. И овие пријателски е позитивен за нас, да исто е како да тренираме и овие пријателски сакаме да добиеме. Нормално, секогаш, дали е пријателска или квалификација, за нас битно е да правиме добар резултат и најбитно е да играме и без повредени. Тоа е статистика, тоа е нормално, и ние бевме, го сменија тоа статистика, секогаш, ако имаш добар резултат и ние ќе идеме понапред. Па мислам, нема везе кај сме ранкинг, сега нема фаворит кај си и само треба да веруваме за себе и да правиме секогаш најдобро и подобри резултати и знаеме каков квалитет имаме и ќе бидеме таму кај сакаме. Треба да бидеш секогаш на топ левел. Не е лесно, респект за овие што дојде да играат, зашто после ова многу утакмици што играат, уморени и после е лесно да го добиш еден повреден и ќе треба многу дисциплина за себе и ќе треба да најдеш мотивација. И затоа кажам многу респект на сите што идат на репрезентација, зашто не е лесно да дојдеш после ова многу направи утакмици и да дојдеш да играш пријателски. Ама тоа е фудбал и тоа го сакаме ние и затоа сме тука.